Ниското ниво на соработка на домашните компании со фабриките во тир зоните е резултат на недостигот на соодветна технологија, непочитување на стандардите и времето на испорака, како и начинот на плаќање. Анкетата направена од страна на Машинскиот факултет покажува дека домашните компании многу малку се ангажирани како добавувачи на фирмите во тир зоните, бидејќи или не се обиделе или имале неуспешен обид за соработка, а само мал број соработуваат веќе кус период. Многу изненадувачки веројатно. Добар дел од домашните компании се уште имаат висока цена која што ја нудат спрема директните странски инвестиции. Не можеме да останеме само на близината и на ниската цена на работната сила, тие не се доволни за да обезбедиме соодветна цена на нашите производи спрема директните странски инвестиции. Моменталната соработка меѓу домашните компании, странските инвеститори и образовните институции како движење на три воза, рече деканот Дарко Данев. Домашните фирми се значајна алка во синџирот на снабдување, но таа изгледа далеку послаба во однос на потребите на странските инвеститори. Некако изгледа како да имаме три воза на три различни колосека и сите тие водат со некоја, ајде да кажеме, различна брзина, ама во средината се странските компании, од едната страна сме ние, малце поодалечени, па се оне што го добавуваме, ем ние мал капацитетот, ем која фрламе од една во друга страна, некако и ни се расигуваат работите. Вратите на странските инвеститори се отворени за соработка. Треба само да се излезе и да се понуди квалитет и нешто што другите го немаат, вели председателот на Советот на странски инвеститори Штефан Петер. Не очекувајте дека соработката ќе дојде кај вас, дека ќе ви тропне на врата во канцеларија. Тоа нема да се случи. Мора да излезете надвор, да разговарате, давајте ги своите услуги и производи, рекламирајте ги. Нема куспат за влегување во ланецот на набавки за странските инвеститори, туку само директна комуникација. Соработката меѓу компаниите сега е на ниво под 1%, но владата очекува подобрување со доаѓање на нови инвеститори кои ќе произведуваат готов производ и нема да бидат добавувачи на други големи компании. Расчекорот меѓу понудата на работниците и тоа што го бараат компаниите, рече вице-премиерот Анѓушев, треба да се решава со брзи мерки и стратешка промена на образовниот систем.